Уникатното превозно средство полно книги, така наречено книжарница на тркала, денес пристигна во Струмица со многу книжевни препораки. Оваа подвижна книжарница претходно помина и низ Струга, Охрид, Прилеп, Битола, Велес и многу други градови, а денес пристигна и до југоисточниот дел од нашата држава, односно во Струмица. Книжарница на тркала денес ќе биде достапна од 10 до 19 часот, а потоа од 19:30 часот денот продолжува во Европската куќа во Струмица со промоција на книгата „Малиот бог на земјотресот“ од Петар Денчев. Преку целиот ден ќе бидеме присутни со книжарницата на тркала „Зборче“, каде што читателите во Струмица покрај романот на Денчев може да се запознаат исто така со едицијата во која што е објавен и самиот роман, односно Made in Europe: The Power of Diversity, односно создадено во Европа, моќта на различноста. Може да се запознаат исто така со тие романи објавени во таа едиција, како и нашите бестселери, исто така и поранешни изданија. „Малиот бог на земјотресот“ претставува прекрасна приказна која проникнува во скриените односи на животот. Возможно ли е еден личен бог да го стабилизира слечиштето на животот, за да го забави непресудувањето на лудоста која ги претвара луѓето во машини? 28 мај во 19:30 часот ќе биде промоцијата на романот „Малиот бог на земјотресот“ од бугарскиот писател Петар Денчев во Europe House во Струмица. Промоторот ќе биде Далибор Плечек. Романот ќе биде достапен за продажба, нели, исто така како на промоцијата, така и во „Зборче“. Исто така промоција на романот „Малиот бог на земјотресот“ ќе имаме во Скопје на 29 мај во 19 часот, каде што ќе имаме разговор покрај авторот, нели, ќе биде присутен и преведувачот на делото Душко Крстевски. Исто така промоција ќе има и на 30 мај во 19 часот во Центарот Трајко Прокопиев во Куманово, каде што патем ќе разговара преведувачот на делото со авторот. Промоциите продолжуваат и понатаму низ останатите градови, исто како и книжарницата на тркала, а настаните се поддржани од Културно-информативниот центар на Република Бугарија во Скопје.